10 училишни спортски екипи од нашата општина во женска конкуренција започнува со натпревари во Лига систем одбојка женски. Моментално се наоѓаме во основното општинско училиште Христијан Карпош, кое е домаќин на првото коло од овој Лига систем натпреварувања за девојки. Ќе се одиграат вкупно девет кола, бидејќи се пријавени, како што кажав, 10 општински основни училишта во женска конкуренција. Денеска започнувавме, како што сами гледате, на 9 октомври. Ќе завршиме некаде во декември месец, во зависност ако се случи да имаме некое поклопување со празниците, но е предвидено да завршиме некаде до 10 декември, каде што би требало победникот од оваа лига натпреварување да земе учество и по повисоки натпреварувања, како што и државното првенство во одбојка на ниво на Република Македонија. Денеска, како што кажав, е прво коло, некаде од 1 ноември ќе започнеме со организација и на машка лига систем во одбојка за основни училишта. Таму, за жал, имаме малку помал број на пријавени училишта, тоа е бројката од шест општински училишта. Лига системот ќе се игра исто како што се игра и кај девојките, ќе имаме пет кола и од тој лига систем натпревари победникот ќе продолжи понатаму да се натпреварува првин во зона Куманово, потоа и во источен регион на Република Македонија. Доколку таму се пласираат, може тие да стигнат на државно првенство. Ова е се со цел да ангажираме што повеќе ученици од нашиот град, бидејќи интерес за одбојката по континуитет се зголемува во нашата општина и во нашиот град. Сите ученици ќе бидат вклучени од секој училиште, значи во еден ден околу 140 ученика ќе земат учество да изиграат овие натпревари, со што ќе се стекнат со едно огромно искуство во тоа што ќе придонесат со овој натпревари, тие ќе имаат и потоа ќе земат учество и во нашите одбојкарски клубови во нашиот град, кои почнуваат за неколку дена да се натпреваруваат во државните рангови на натпреварување.